кои по трет пат ќе ми го дадат мандатот, затоа што знаат кој е од народот и кој е за народот. Само премиер како Груевски може да рече дека сум заспал на средбата со некои си бандини, чии блиски рекоа дека се влюбени во него и во неговата влада. Па јас не сум двоцевка во мене да се заљубуваат. Сигурно во него ќе се заљубуваат. Рекоа дека, кажаа на изрека: „Земи, земјо, лапни ме.“ Дај Боже нека зини земјата и да го лапнит. Како на тој во Америка, ќе се спасит и Охрид и Македонија. Никола, јас можеби погрешив што воопшто бев на таа средба. Погрешив што седев со луѓе кои што имаат товар како фикон во твојот мандат. Никола, јас не можам да сватам како ти зборуваш за мојот брат, кога твојот братучед ја води државата. Како имаш лице да зборуваш за роднински релации кога ти, премиере, си познат во јавноста како олицетворение на апсолутистичко и диктаторско владеење на Груевски со фамилијата? Вие сте класични киднапери на еднината на градот. Точно е дека го видовте Ацо во овие години, ама е точно дека и повторно ќе го гледате. Ацо е Ацо. ДПМНЕ може да го праша нивниот кандидат за градоначалник, кој иначе е одличен доктор, или некој од медицинарите на листата на советници на нивната партија. Нека им предложат каква терапија треба да зема на 24 март, со цел полесно да го пребродат поразот.